Ева, на среќните родители им го честитавме второто дете во семејството, посакавме да расте здраво и ги замолихме да не поканат на првиот роден до година. Во новата година почнавме со женско детенце, здраво, право, родено спонтено, 3 килограми 70 грама, 49 сантими долго. Нека биде и оваа година берикетна, како што почнавме со женско дете и само убави работа. Да го заборавиме лошото и да размислуваме само на иднината со убави моменти, а знаеме дека децата се богатство и кое што колку имаме повеќе деца, толку имаме повеќе боја за живот. И да се... Колку бивени имате во новата година? Во новата година имавме вкупно до сега 3 бебиња до Сабајле, а во текот на денот 7 бебиња имавме. Значи 10.